Odavno nisam mi se javila, možda jedna nedela nemam snimano vlog. Samo da bi kažem da kao dimena plaža je s ekipom. Evo mi go flamingo tam, nama kje go naduvame tamo. Deneska nisam na robota, od pričina što nemam mnogo robota svega i menadžerkata mi reče da ostanu tamo. Deneska, pa rešif me dođime na plažu. Едва и чекам искрено баш долг период не сме биле. И сега ќе одиме. А страх ми е да не мокра косата, затоа што сигурна сум дека бојата ќе ми спадне. Ама добро. Ми се го случи многу викет и много ми се све јам. Дувка ветер. Не знам ни колку добро ме слушате. Ако не ме слушате добро, сори. Ама тоа е што е. Идеме да најдеме колам. Па се слушаме од плажа. Имаме ние тука плажа, како што знаете, до зграда. Ама... На Кико не му се свијала водата. Би сега ќе идеме дури до Мелиха, валјда, не знам. Може ќе одиме на некоја друга плажа. Во секој случај ќе ви снимам да видите кај одиме, што ќе правиме. И така, од Сабајлево имав другарка. Со неја заседав до сега, веќе 2,5-3 така нешто. Со неја заседав цело Сабајле. И... Она сега си отида. А ние решивме да продолжиме на плажа. Ај, доста зборував, се гледаме таму. Ние стигнавме, ете го Кико. Кој е убава само, луѓе, јас сум многу поспана, нешто воопшто не спиев добро ова ноќ, односно ноќеска. Затоа што легнав колу 1, станав, во 5 се разбудив, до 6 седев, гледав нешто на YouTube и пак си заспав и многу се исплашив. Ја го згасив светлото и само ми се запали светлото. Го разбудив и Кико, он само ми изкулири си продолжи да спија. Срам да му е. Така да ич не сум спиена, Сабајле станав 8 саат, затоа што другарката дојде. Морам ова да го снимам. Јеј, има бранови, браво! I'm so happy! Иначе плажава ја знаете, затоа што минатиот пат кога бевме снимав. Може не ви... колку добро! Луѓе, многу сум хепи, значи не можам да ви објаснам колку е предобри бранови има. А Кико па не ќе бранови. И сега најверојатно ќе идеме таму кај малце подалеку што нема бранови. Ма јас ќе пливам кај брановите и тука ќе се запањам, а Кико нека се седи таму кај што ќе кажа. Затоа што стварно сега фламингото ќе го надуваме. И јас ќе седнам во фламингото. Ќе се препуштам на брановите. Човекот што ни приде не ќе да го снимам. Ни каже дека има многу медузи во водата, затоа што има ветер. И секогаш кога има ветер има премногу медузи, така да најверојатно ништо од моето бањање. За жал. Ама да, што е. Еве ми ги папучките, одам боса. Многу ми е криво што не можеме да се бањаме. Има некој што се бања, ама многу е здесно така те допре медузата. Леле, ќе ги бутна жалујава. Пресладко! Леле, видете, луѓе. Се надевам дека нема да ме поклопи некој бран. Не, да преубаво е, не можам да ви објаснам. Буквално совршено. Преубаво е. Луѓе ме поклопи буквално бран и буквално ми го намокри фустанот. А, бев... Значи, јас сум хит. Да бев скроз во плиткото, буквално ме натопи до половина. Ама ако ми е кога сум тупала. Ќе го се плаши од медузи, а мене ми има испечена медуза. Тоа беше лани летото. И баше непријатно чувството, црвенило има на кожата, чешење и све тоа. И болно. И многу се изиби. Така да, веда нема што пани, нема. Ќе се сунчаме и ќе живам. Ај, доста ве заморав, идам да живам. Погледате, сварно непроценлив. Луѓе, еве да ви покажам само кој пат го изудевме.
за да стигнеме до тука кај што сме. Има двајца, тројца што се голи. Бог да чува, нема да ги снимам нормално. Ако сакаат реклама, може да ми придат. Се шалам. Кој како му одговара, така нека си прави. Ние дојдевме тука на карпата. Еве да видите. Сега тука ќе се сместиме. Водата е капка. Значи немате појма колко е чисти при ова. Буквално малку ќе медитираме сега. Целиот стрес излезе од нас. Много е убаво, стварно шала на страна. Сега водата ќе ви ја покажам. Пречисто е. Мислам кој за пиење толку е чиста вода. Еве ние сега ќе постелеме тука. И органите. Пешкирчиња и... Не знам искрено дали ќе се бањаме. Водава толку мами за да се бањаш. Ама имаме тузи. Или сепак тука нема. Тука затоа што нема бранови воопшто. Не знам човек, како да видов една, ама они многу, многу тешко се забележуваат, иначе затоа што се скоро безбојни. Идеме да уживаме, па ќе ви сеам, пока што... Шефме на плажа. Не ви снимав многу затоа што уживавме, стварно беше преубаво. Сега е зајде сонце. Многу убаво си поминавме. И едно детенце трчка тука и ме гледа, ми се чуди. Само со себе дека се зборам. Ама јас се тренувам да се зборам. Не можам да ви обяснам колку ми е убаво. И сигурна сум дека ништо не ме слушате, така да ќе се слушнеме. Кога ќе бидеме кај колата. Луѓе, ние ве дојдавме во кола. Туку сме изморани. Затоа што одевме по скалите. Знаете, више, ако имате моето предходно видео гледано кај што бевме на оваа плажа, многу скали има и... Сварно се изморивме, небитно. Сакав да ви кажам дека... ќе одиме сега да пазариме. Оваа локацијата ни кажува кај треба да свртиме, кај треба да одиме. Идеме до Лидл да пазариме. Колку ми е топло буквално, че да отворам прозор. Воздух да влезам. Многу убаво си поминавме, не снимав многу затоа што буквално уживам. Кико е нервозен. Па иди рикверц ако не идеш тука, глуперно глупава. Што ви кажува? Да, многу убаво поминавме, не снимав многу затоа што уживавме. Не можам да се изначудам колку само природата е буквално прекрасна и колку се беше убава, не знам. Секој пат кога одам, одново едно се воодушевувам. Општо за секада, не само за тука, ма тука некако ова место ми е посебно. Како и да е, идеме сега да пазариме, пак и ви се јавамо таму. Ние сме во Лидл. Еве, тука зимавме кропнички, моите омилени Forever. Нема многу време. Мора да побрзаме, затоа што со изрента на кола сме, така да ќе не зима пари ако се задржима подолго од саат време. Немам многу време за снимање. Дома ќе ви покажам што сме купиле. Еве да видите касата. Буквално ми не нравот. Не знам како ќе се однесеме. Моите милени крофни Forever. Конечно, кропнички. Не сум јадена од саба или иначе. Толку сум гладна, не можам да ви обяснам. Овие кропни, иначе ги обожавам. Просто ги обожавам. My everything. Сега ги јадам оце и... се слушаме најверојатно дома да ви покажам се што купивме. Го чекам Кико. Он ги стовари кесиве тука. Ја ги чувам, он отиде да се паркира. И ве чекам да ти имам дома, баш сум изморена. Еве сме ние дома, ќе го јаде сладолет. Еве ќе јадам и јас, да не ми се стопи. Идам да го јадам сладоледов, па да се фатам на работа, да средам све што купив.
да се истуширам и да си легнам, да го објавам ова видео, односно ќе го првим да го обработи, па да го објавиме и така. Се гледаме за 5 минути. Јадам кумелев бомбона. Ева. Омилени Forever. Кико пола работи веќе ги среди, затоа што имавме нешто замрзнато за да не се одмрзна. Во главно, нема да веќнявам со се што купивме, зашо ќе треба 10 минути само да ви покажам што купивме. Еве сладоледи, гумените бомбони ги покажа. Овие се некои грчки, како лиснати теста полнети со сирење и делуваат стварно многу вкусно. А, пици, овие некои чуда, не знам ништо се. Ананас, уху! Чека да не ми падне, да биде интересно. Вчера ми се случи да ми испадне теглата со крем од раце и тука имаше стакло како со бракјајка да имало. Па морав све да чистам. Оста што имаше стакло, кремот се беше по плочките намачкан. Па морав и него да го чистам. Да покажам што друго купивме. Моцарела и ќе снимам можда утре, не знам дали ќе бидам на работа, ако не сум на работа, па и да сум, втора смена сум. Ќе ви снимам како правам со моцарела и ставате уште еден плюс кашкавал како ќе да имате. Ние моментално еден купивме. А, се мешаат тие два и се става јајце. Ќе ви покажам како јас тоа го направив и е превкусно, верувајте ми. И се пече. Тоа ќе го правиме за следниот влог. Вие се на Кико некои кикирики со чили и мет, вајда. Мене ми се многу лути, така да тие си се негови, он си ги јаде. Леп джамбо. Умилени Forever. Некој овоше купувавме, марула купив, млеко, некој стандард работи, компири и такви глупости. Да не веднявам повеќе, тоа е тоа, се надевам дека имам доволно материјал за да го објавам денеска влогот, да средиме не е тука и да Кико да го прави влогот и да го објавиме. Се гледаме во некој следно видео, искрено се надевам дека следното видео ќе биде хаус тур, затоа што по коментари ми имате пишувано дека сакате тоа да го снимам. И мислам дека ќе ви биде интересно, така да уживајте во овој влог, а ние се гледаме во некој друго видео. Чао!